Во петокот во основното училиште Свети Кирил и Методи, авторката Жаклина Стојчева Јорданова ја промовираше книгата со наслов «Развојни фази на агрорните ансамбли во Кочанско поле». Промотори на книгата беа професор доктор Родна Величковска и професор доктор Владимир Јаневски. Особено чест и задоволство ми представува што еве сум еден рецензент и промотор на ова прекрасна книга, значи прекрасно издание кое зборува за една традиција, исконска традиција во овој регион кај што се уште е жива таа традиција, но изразена преку по современ израз преку ансамблите во кои ја негуваат традиционалната музика, односно традиционалната игра. Тоа јас имав прилика, Жаклина Јорданова, да бидам ментор на незината магистерска работа, на незиниот магистерски труд. Навистина, можам да кажам како студентка или веќе и како моја колешка, таа даде огромен допринос за целата оваа работа, но е многу важно и битно дека она може би и првата која се осмели да направи едно вако големо истражување, истражување типот на етнокрологијата и воопшто за фолклорот во Кочани. Некогаш ова подне би било многу богато со фолклорни ансамбли, со работа на фолклорните групи, ова е навистина од голема важност за целата јавност. Во прекрасен амбиент, низ звуците на фолклорната музика на кавали и оро од машката група од фолклорниот ансамбл Кочани, пред многобројната публика, беше промовирана најновата книга на Жаклина Стојчева Јорданова, која за ново изведеното дело изјави. Ова е моја прва книга и драго ми е што вечерве ќе направам промоција на истата. Темата на книгата гласи «Развојни фази на игрорните ансамбли во Кочанско поле». Оваа тема воедно беше и моја магистерска теза, која што беше одбраната пред неколку години. И многу ми е мило што еве книгата ќе ја види светлината на денот и ќе ја издадам за пошироката јавност да го осознае игрорното подрачје, базичниот репертуар кај нас и се останато кое што е историски развиено од после Втората светска војна па се до ден денес. Промоцијата беше пропратена и со представување на машка и женска народна носија од Суговскиот крај. Самата книга забилува со податоци за фолклорниот ансамбл, фотографии, а го опфаќа и периодот од настапите на фолклорниот ансамбл на Кочанско поле. Издавањето на делото е поддржано со средства од Програмата за култура на Општина Кочани за 2018 година.